Во минатото луксуз, а сега потреба е возачката дозвола барем кај еден член во семејството, велат штипјани. Децидно дека многу е корисно за секој возач, но и за извршувањето на секојдневните обврски. Како што велат тие, на високи стандарди и цени не е исплатливо секојдневно обврските да ги извршуваат и да се превезуваат со такси, бидејќи самиот старт е 70 денари, па понекогаш се одлучуваат да го користат и јавниот превоз. Јас имам, колку има, 30 години. Веќе два пати ја одржувам. Па сега, едно време беше луксуз, сега е више потреба, за да имаш возачка и возило. Пример, по моја, по другите има и други факти што. Ама без дозволи дуњата има. Тоа е. Па како не е корисно? Тоа треба секој да го, секој возач треба да има возачка дозвола. Без тоа тешко е да се вози кола или било што. Значи, дозволата е битен фактор за возачите. Колку години вие имате возачка дозвола? Ха, преку 30. Значи, на 19 години е положено за возач. Па рачунајте колку е. Имам и Ц категорија. Анкетираните граѓани навремено си ги извршиле своите обврски за промена на возачката дозвола, согласни дека сега нема гужва и не се чека ред. Дел од нив обврската ја завршиле многу порано во моментот кога се донесе законот. Не, пред време не, не на време, пред време. Име, ја обновив, кога се реши таму тај закон, одма после обнови и личната карта и дозволата. Инаку, Министерството за внатрешни работи ги потсетува граѓаните кои што се со стара возачка дозвола, односно возачка дозвола со старото уставно име, да ја обноват до истекот на рокот, односно до 31 декември годинава. Министерството ги повикува сите граѓани кои сѐ уште имаат возачка дозвола со старото уставно име, да ја обноват својата возачка дозвола до истекот на рокот, со цел да не се создаваат непотребни гужви. Сите капацитети на Министерството и шалтерите на управните служби функционираат во полн капацитет и можат да ги услужат граѓаните да ги заменат своите возачки дозволи во редовниот рок до 31 декември, без никакво доцнење и гужви, соопшти Министерството за внатрешни работи.